И покрај обемниот дневен ред со вкупно 27 точки, третата седница на Советот на Општина Кочани заврши за неполни 4 часа работа. Советниците од власта и опозицијата работеа ефикасно се до 22-та точка од дневниот ред, кога запнаа на изборот на членови на Управниот одбор на Комуналното јавно предпријатие Водовод. Тоа што не успеа да ги претуркаат своите предлози, ги разноти опозиционерите и ја напуштија седницата. Мнозинството преостанатите 5 точки ги одработи брзо и ефикасно. Денеска се одржа третата седница на Советот на Општина Кочани. Беа разгледани 26 точки. Предходно заседаваа повеќе комисии. Седницата протече во една, би рекол, мирна, фер и демократска атмосфера. Точка 8 од седницата беше повлечена на барање на доставувачот на информацијата, значи тоа беше точка за работа на извештај за работа на полициска станица Кочани, беше повлечена бидејќи немаше присутен од нивна страна и ќе биде ставена на првата наредна седница на Советот на Општина Кочани. Околу дојде до, би рекол, една непријатна ситуација, да опозицијата ја напушти седницата бидејќи нивните предлози за членови во управен одбор во комунално јавно предпријатие Водовод не беа усвоени, меѓутоа нели тоа е дел од, односно нивно право, дел од демократскиот амбиент. Иако еден од нивните предлози за член во управен одбор беше усвоен. Инаку советниците усвоија повеќе информации за работата на локалните институции, како и предлог одлуки за донесување на плански документации во неколку катастарски општини. Осмата точка од дневниот ред која се однесуваше на годишниот извештај за работата на полициската станица во Кочани е одложена. Почитувани гледачи, телевизија Кочани денеска емитуваше снимка од целиот тек на седницата, а репризата можете да ја видите во 23